многу едноставен предизвик. Шутираме од 600 обележани локации, пробувајќи да дадеме гол без да тапне топката. Првите три локации носат 20 поени, останатите по 30. Кој собере најмногу поени е победник. Напомено. Како што можете да видите, топката не беше во најдобра форма. Затоа беше многу тешко да се шутира. А, да, имав ми мал натрапник на теренот. Победникот е... јас! Се надевам дека уживате.